Добар ден. Денешното издание слободно може да кажеме дека е најшаренолико досега. Порше представи два нови рафинати на веќе познатите модели. Во Македонија пристигна предизвикувачкото купе Kia Stinger. Ќе ве запознаеме со новото спортско корисно возило на Шкода наречено Karoq, а ќе имаме простори за најновиот автобус од таборот на Мерцедес. По представувањето на Панамера Спорт Туризмо и новиот Кајен, Порше се сврте кон исконското за марката – спортските автомобили. Така за кратко време осамнаа две нови верзии наменети за ентузијастите. Всушност три, бидејќи GTS изведбата го опфаќа 718 во своите кајман и боксер варианти. Измените во однос на стандардниот 718 се суптилни, напред браникот е нов, а биксенонските светла затемнети. Назад се истакнуваат масивниот дифузер и спојлерот, а централно поставените издубни цевки се дел од препознатливоста. Ознаките се лакирани во црно, како и кај GTS изведбите на останатите модели. За комплетирање на впечатокот се задолжени 20-инчните тркала. Торк векторинг системот, спорт хронопакетот и активното ослонување кои ја спуштаат карусеријата за 1 сантиметар се подразбираат. Сепак поинтересно е она што се наоѓа под поклопецот на моторот. Во Порше се одлучија за 2,5-литарскиот 4-цилиндричен турбо да го засилат на 365 конски сили, доведувајќи го во можност за 4,1 секунда да го лансира 718 GTS до стотка. Затоа е заслужна и ПДК трансмисијата, иако верзијата со мануелен 6-степен менувач ќе биде веројатен избор на вистинските туристи. Битен е и максималниот вртежен момент од 430 ньютон метри, кој се постигнува меѓу 1900 и 5000 вртежи во минута. Најголемата брзина изнесува 290 км на час, додека цената во Германија стартува од 76.000 евра. Слична е приказната и за неговата верзија без покрив, Boxster GTS. Бројките се исти, се разликува само цената која е за 2000 евра поголема. Продажбата ќе им започне пред крајот на годинава. Вториот новитет на марката е суштински поинтересен. Се работи за Carrera T, верзијата на 911, каде буквата T значи Touring. Идејата за негово настанување е од моделот 911T од 1968 година, кој, како и другите од тоа време, се одликуваше со по-сиров спортски пристап. Базиран е на стандардната Carrera, од која се разликува по нешто помалата тежина и по добрите перформанси. Се препознава по предниот браник со аеродинамично прилагоден спојлер, металик, сивите ретровизори и по големите тркала. Назад во очи упаѓаат централно поставените црни издувни цевки, а во внатрешноста кожниот спортски управувач, олеснетите седишта и неколку декоративни детали. Следејќи ја филозофијата помалку е повеќе, изборот падна на 3-литарскиот турбомотор со 370 конски сили. Тој гарантира забрзување до 100 км на час за 4,5 секунди. Верзијата со опционален ПДК менувач е за 0,3 секунди побрза. Ако бројките делуваат многу блиску до оние на стандардната Carrera, од неа се диференцира со спортското останување пониско за 20 мм, опционалното управување на задните тркала и уште некои детали позајмени од ултимативниот 911R. Меѓу нив се и одеснетите задни странични стакла и потенките материјали за звучна изолација, се со цел постигнување помала тежина. Сето тоа направи цената на Carrera T да биде за 10.000 евра повисока од стандардниот 911. Цели пет децении ги следи своите поклонници кои стануваат се побројни. Сведок е на многу обштествени случувања. Со подеднаква страст ја посакуваа хипиците, јапиевците, милионерите и кои уште не. Од нејзиното лансирање, па до најновата генерација, прикажана неодамна, представува сон на секој моторџија и синониме за долги патувања, доверливост и издржливост. Дами и господа, нејзиното величество Honda Goldwing.
Мотосветот никогаш не бил толку возбуден како есенва во очекување на новата генерација на Honda Goldwing, оправдано затоа што овој моторцикл е класа за себе. Како спој на различни сфаќања на животот на две тркала, првата генерација се појави во 1975 година и го постигна невозможното, ги освои американците. По природа, скептични на современата јапонска мототехнологија, тие искрено ги ценеа неговата префинетост и комфорт при долгите патувања. Honda Goldwing со текот на децениите еволуираше, но во целост ја задржа репутацијата на ултимативен тюринг моторцикл. Тоа е испочитувано и кај новиот модел за 2018 година, кој помина низ детален третман во дизајнот, агрегатот и возната механика. Профилот сега му е малку потесен заради подобрата аеродинамика. Комплетно новите светлосни групи во LED технологија му даваат поагресивен изглед. Рамката е полесна и во состојба да ја понесе тежината на двајца патници и дури 110 кг багаж. Големи промени претрпе предното ослонување, кое сега е со двојни осцилирачки рамења место класичната телескопска вилушка. Тоа овозможи шестцилиндричниот агрегат да биде поместен нанапред заради подобра распределба на тежината. Тој и понатаму има 1,8 литри работна запатнина, од која се излечени скромни 126 конски сили. Исклучителната удобност во возење е обезбедена со четирите режими на работа, меѓу кои и еден наменет за дожд. За да им биде пријатно на патниците и во такви услови се грижи опрема скоро незамислива за моторцикл. Загреваното седиште, електрично подесивиот ветробран, 7-инчниот екран во боја и што уште не. Како опција може да се добијат дури и воздушни перници. Заради тежината од 365 кг, во голема помош се и системот за тргнување на нагорнини и така наречениот пешачки режим на движење кој го спроведува моторциклот низ тесни места. Плюс на се, располага и со старт-стоп систем кој штеди гориво. Новиот Peugeot 308 со напредна технологија, веќе од 170 евра месечно. Знам дека го сакам. Но дали го заслужувам? Да. Ви го представуваме новиот Focus со ST-Line опрема. Возењето кое е неверојатно, речи си дефинитивно го заслужувате. Кога не си веќе дете, или кога твоето дете ќе тргне по својот пат. Тоа е времето кога можеш да живееш како што сакаш. Тоа е времето кога можеш да ја слушаш твојата музика гласно. Или да експериментираш со себе. Без да се плашиш, да се изволкаш. Време е да живееш по своите правила. Новото Kia Rio. Твое време, твои правила. Машкина. Heated like a sauna, penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya. Иако на домашниот пазар нема многу разбирање ниту можност за задоволителна продажба на класичните купеа, Kia Stinger е автомобил што плени со својот изглед, особено затоа што е достапен на поширока група платежно способни купувачи. Искрено, не очекувам да се продадат примероци повеќе од бројот на прстите на една рака, сепак сметаме дека заслужува простор во нашата емисија.
Откако ги одушеви американците, Kia Stinger тргна во поход на стариот континент. Но сите знаат за пробирливоста на европските купувачи. Најмногу тие самите, зашто корејскиот новитет го дочекува со низа прашања. Некои од нив лесно се одговара, но за некои треба длабоко да се погледне во душата на спортската купе лимузина. А таму ќе се види еден сосема нов пристап, нам досега непознат. Тој ја наговестува перспективната иднина на моделот кој ќе напаѓа во класата каде европските производители апсолутно доминираат. Токму тоа беше и целта на Kia, да им стави на знаење дека ќе имаат силна конкуренција во иднината. А според приложеното, таа е атрактивна и брза. Поинаку не ни можеше да биде, бидејќи Stinger е дизајниран во Франкфурт, а развиен во Нирбургринг. Представува верна репродукција на концептите што настанаа од умот на главните дизајнери на компанијата, особено Петер Шреер. За возните можности и управливоста се погрижи Алберт Бирман, кој во Kia дојде од спортското M-оделение на BMW. Пропорциите прилагодени на погонот на задните тркала овозможуваат дизајн во кој елегантниот стил не подклекнува пред спортскиот дух. Долгата хауба и големото меѓоскено расстојание му даваат изглед на автентичен гранд туризм. Нападно поставените детали ја истакнуваат динамичноста што всушност е неопходно за една ваква спортска лимузина. За разлика од надворешноста, во интериерот владее минималистичкиот дизајн. Кабината со отворите за воздух и хромираните детали остава силен впечаток и подсетува на кокпит на авион. Познато е дека Kia ја наградува довербата на купувачите, па ниту Stinger не е исклучок. Тој нуди повеќе од очекуваната опрема, чии спецификации навлегуваат во луксузните води. Информациите за возачот, поврзаноста со надворешниот свет и забавата при патувањата се гарантирани со современ инфосистем со екран кој се подесува по височина. Stinger во Европа ќе биде достапен со два бензински и еден дизел мотор со стандарден 8-степен автоматски менувач. Корејците очекуваат за купувачите најинтересен да биде дволитарскиот турбомотор со 255 конски сили. Поклониците на дизел технологијата ќе мора да се задоволат со 200 конскиот 2,2 литарски агрегат. За бескомпромисните е наменет 3,3 литарскиот B-турбо V6 бензинец со 370 коњи. Способни за галоп до 100 на час за 5,1 секунда, тие го поставуваат Stinger на првото место според забрзувањето и моќноста меѓу сите возила на Kia досега. Плюс на тоа, максималните 270 км на час го оправдуваат и името што го носи. Корејскиот производител веќе ги распоредува првите количини на Stinger на своите продажни салони, најавувајќи го скорешниот почеток на неговата продажба во цела Европа. Mercedes-Benz ја представи новата генерација на Туризмо, која е еден од најуспешните автобуси во својата класа. Дека е така, сведочат 26.000 продадени примероци од воведувањето на овој модел на пазарот пред повеќе од две децени. Само во текот на минатата година на купувачите им се испорачани повеќе од 2.000, со кои тој освои 20% пазарно учество во Европа. За да остане и понатаму така, Мерцедес вложи 400 милиони евра во развојот и производството на новата генерација. Задоволни од сработеното, германците велат дека нивниот бестселер сега е по-економичен, по-комфорен и по-сигурен. Мора да кажеме и по-убав. Го краси нов атрактивен дизајн и подобрена аеродинамика. Коефициентот на отпорот на воздухот од 0,33 придонесува за намалената потрошувачка, посебно на долги патувања на автопат. Во тоа помага и остануването, кое при брзини поголеми од 95 км на час го спушта автобусот за 2 см. Кога брзината на движење ќе падне под 70 км на час, системот ја враќа каросеријата на стандардната висина.
За да биде новиот туризмо РХД поекономичен за експлоатација, продолжени се и сервисните интервали. Понудата на погонски агрегати ја сочинуваат редни 6-цилиндрични мотори, сите со Евро 6 стандарди за емисиите. Нов е 7,7 литарскиот со 354 конски сили, додека поголемиот од 10,7 литри е достапен во 4 изведби со силина помеѓу 360 и 456 конји. Трансмисијата може да биде механичка, автоматизирана или автоматска со 6 или 8 степени на пренос. Модуларниот систем на градба е заснован на две основни меѓоскени растојанија по комбинација со две или три оски. На тој начин се добиваат повеќе конфигурации со капацитет од 53 до 60 патници и багажен простор од 10 до 12 кубни метри. Во опремата стандардни се бројни безбедносни системи познати од автомобилскиот свет. Меѓу нив се и автоматското запирање во случај на опасност од судар, системот за електронска стабилност и предупредување за напуштање на лентата на возење. Како опција може да се добијат темпомат со превентивно однесување, посебно систем кој го следи стилот на возењето во реалното време и друго. Големо внимание е посветено и на пасивната безбедност, така што овој автобус ги задоволува нормите кои се уште не стапиле на сила. Во гамата на Mercedes-Benz за Европа, новиот модел истовремено ги заменува сегашната генерација на туризмо и знамет носецот Travego. Шкода како да не знае за промашување. До сега што и да направила на пазарот доживува успех. Таков е примерот и со лесните теренци во чиј сегмент Кодијак е модел чие производство се уште не може да ги задоволи апетитите на пазарот. Според се судејки, истата судбина ќе ја доживее помалиот Карок. Ако среќата се мери со бројот на насмевки, тогаш во Шкода се многу задоволни со новиот Карок. Тие веруваат дека и купувачите ќе бидат среќни со кросоверот кој го заменува Јети во понудата. Во целост ново развиен, тој е за број помал од Кодијак. Технички е близок до Volkswagen Tiguan и посебно Seat Ateca, со кој ќе ги дели монтажните ленти на фабриката на Шкода во Квасини. Емотивноста и динамичноста не се среќаваат во речникот на неговите дизајнери, кои во целост се одлучиле за модерен и прагматичен пристап. Препознатливоста и традицијата се вкомпонирани со современите линии. Сите стилски украси на каросеријата се во согласно со новиот правец наметнат со големиот Кодијак. Кристално забележливи се и елементите кои го нагласуваат офроуд карактерот на возилото. Стручњаците на Шкода вложија многу адути во овој модел. Ако Јети беше сам, Карок сега е под притисок на огромната конкуренција во оваа најбрзо растечка класа во Европа. Затоа и во него се среќаваат интелигентни технолошки решенија како инфозабавниот систем кој се управува со гестикулации или можноста за бежично полнење на мобилните телефони. Карок ќе ги одушевува купувачите и со дигиталната инструмент табла со можност за индивидуално програмирање и системите за поддршка на возачот. Посебно со оние за автоматско паркирање и итно запирање со препознавање на пешаците. Новото компактно спортско корисно возило на Шкода има и LED предни и задни светла, како и амбиентално осветлување на внатрешноста. А таа, типично за марката, нуди извонредна количина простор и негова голема искористеност. Во возилото се среќаваат бројни практични решенија, како вариофлекс задна клупа или преклопливото со возачко седиште, кое овозможува превоз на долги предмети. Пет моторни варијанти ќе бидат на располагање, која ќе му започне продажбата. Понудата стартува со еднолитарскиот TSI со 115 конски сили. Неговата верзија од 1,5 литри има 150 конји и систем за активација на цилиндрите. Меѓу нашите купувачи веројатно најпосакуван ќе биде дизелот од 1,6 литри со 115 конски сили. Оние што бараа повеќе ќе се одлучат за дволитарскиот TDI со 150 или 190 конји. Сите се на располагање со DSG менувач, а само најслабите агрегати не можат да се добијат со погон на четирите тркала. Со него Карок поставува нови стандарди во сегментот, бидејќи има пет режими на возење. Но и без нив јасно е дека Карок ќе однесе Шкода на ново скалило во својот успешен пазарен пат.
Скијат го прескок на салонот во Франкфурт, но не и оној за кампување во Дисселдорф. Одлуката да се изложува таму беше наместо, бидејќи овој сегмент е во постојан пораст. Плюс на тоа, камперите се подготвени се повеќе да платат за она што го бараат. А тренд последниве години се теренските камп возила со погон на сите тркала. И новитетот на Фијат е таков. Наречен Ducato 4x4 Expedition, наменете за оние на кои природата им е втор дом. Во буквална смисла, затоа што со комфорот што го нуди во голема мерка може да го замени домот. Посебно за големите авантуристи и љубителите на планините, до каде Ducato лесно ќе стигне. Ќе се нуди во 4 погонски верзии со моќност помеѓу 115 и 180 конски сили. Моторите, познати по својата издржливост, се спарени со роботизиран конформатик менувач кој обезбедува оптимум перформанси и ниска потрошувачка на секој терен. Погонот на сите тркала е перманентен, а системот што го контролира е интегриран со електронската стабилност. Безбедносните асистенти се присутни во голема мерка на ниво како кај патничките автомобили. Се очекува годинава во Европа да бидат продадени 105.000 камп возила, што е за 10% повеќе од лани. На салонот на автомобилите во Дубај, кој е специализиран за луди креации, Шевролет ја представи Корвет ZR1 за моделската 2019 година. Но тоа не значи дека на неа ќе се чека дотогаш. Низините поклоници ќе може да ја добијат веќе напролет, спакувана со 6,2-литарски V8 мотор со компресор кој развива 755 конски сили и 968 ньютон-метри. Преработени во километри на час треба да изнесуваат 337. Бројка која допрво официјално ќе биде потврдена, како и многу што друго за овој модел кој ќе представува ноќна мора за Порше и другите компании кои имаат конкурентски производи. За полесно да им парира, Корвет ZR1 ќе биде опремувана со 7-степен мануелен или 8-степен автоматски менувач во пакет со спортски подесеното ослонување. Од надвор, од останатата понуда ја издвојуваат хаубата од јагденородни влакна и унапредениот аерободи кит. Според инженерите на Шевролет, тој обезбедува за 70% поголема сила на прилепување. Кожениот интериер, седиштата со грејење и вентилацијата и Bose Audi системот ексклузивно ќе го вкусат само оние кои ќе издвојат околу 120.000 американски долари, колку што се очекува да биде нејзината цена. Годинава што помина беше кратка, но списокот планирани и завршени работи долг. Премиум Автоцентрум пред една година направи голем и одлучен чекор напред, менувајќи го концептот на работа. Сега, кога годинава е зад нас, подлечената црта под сработеното покажа повеќе отколку што се очекуваше и предвидуваше. Спротивно на тековите на пазарот, концептот на работење базиран на премиум производи и премиум услуга се покажа повеќе од успешен. Продажбата од 75 автомобили во ценовен распон од 20 па до 140.000 евра е најдобар индикатор за тоа. Типичната недоверба на купувачите кон користените возила како да не важи за понудата на премиум Автоцентрум. Зошто е така, ни објасни директорот Владимир Белбилов, кој истакна со воведени критериуми кои една понуда права да биде премиум. Тоа вклучува и строги услови за селекција на возилата што се нудат на купувачите и подобри услови за продажба и сервисирање. Од Премиум Аутоцентрум најавија дека нема многу да се задржуваат на сегашното постигнато ниво. Плановите за развој се сеопфатни, но одмерени, а оптимизмот присутен дури и повеќе од пред една година. ЛЦ од своето појавување па до денеска се представува како ексклузивен автомобил. И тој без никаков коментар е тоа што е луксузен, односно хиперлуксузен. Кога ја гледате внатрешноста, самата изработка делува како да е британски автомобил, бидејќи британците се едни од најпедантните, но и најраскошните уредувачи на внатрешноста. Тоа го направија и јапонците. Секогаш се вели дека купе треба да биде еден ексклузивен автомобил кој ќе ви пружи уникатно чувство
во возењето, но и уникатно чувство ги пружи на оние кои го гледаат автомобилот. Затоа LC делува како вонземјанец. Не само предниот дел, туку и задниот, како и целата контура која има долга хауба по рецептот на старото школо. Во внатрешноста ќе се вратаме, се гледа раскошот и удобството на секој чекор. Морам повторно да кажам дека завршната обработка е извонредна, а кокпитот, како и сите манипулатори, имаат футуристички решенија. Самото облегување и сместување во внатрешноста на кабината ви нуди да се чувствувате многу поинаку. Веднаш на дофат на рака се манипулаторите кои ви овозможуваат вклучување и исклучување на ESP-то, како и модуси на возење, од нормал до спорт, комфорт, па и има начин самите да ги направите сетапите на реакцијата на електронските системи. Испод халубата имаме синергија на струја и бензин. Веќе познатиот V6 мотор, како и електромоторот, даваат заеднички 360 конски сили, а тие се пренесуваат на задната оска, а целата кола е поставена на големи 21 инчни пневматици. Ние немавме многу време да уживаме во возењето на Lexus LC, ниту пак имавме можност да го дотереме до крајните граници, бидејќи тоа не би било одговарачки за нашите патишта. Но она што го доживувам за управувачот на Lexus е вистинско задоволство. Целиот арсенал на технологии, не само електроника, туку и механички подобрувања, се подпишани, односно се ставени во оваа спортска лимузина, односно спортско купе. Самиот звук во кабината ви дава едно вистинско чувство. Ви дава чувство како да возите многу, многу, многу посилен автомобил, кој, впрочем, и не звучи дека е хибрид. Но, многу го сакате, можете и да го намалите темпото и да уживате во звукот на тишината. Но, едно е сигурно, за 120 000 евра, која е цената на LC, добивате една извонредно купе кое има можности да се спротистави и на многу помотни машини. Ја спомнавме и технологијата, а од неа би сакал да го издвојам менувачот. По вокација Lexus има CVT менувачи кај хибридите, но овој е усовршен. Од базичниот 4 степен CVT менувач извлечене се нови 6 брзини. Значи, имате на располагање 10 степени на пренос. Не би сакал да навлагам во објаснувањето на технологијата, ќе ни треба малце повеќе време. Но, сакам да истакнам дека овој менувач може да одговори на прашањата на секој тип возење, што извонредно ми се допаѓа и ја оправдува технолошката супериорност на Lexus, кога се во прашање не само хибридната технологија, туку и подбирањето, како и управувањето. За жал, дружењето со Lexus LC е кратко. За овие неколку часа што имам задоволство да го возам, можам само да кажам дека во овој тмурен и врнежлив ноемврски ден се чувствував како да е сончев мајски ден. Тоа беше се. Се ве поздравувам и ви закажувам следна средба за 7 дена. До гледање.